среќа. Вистинската радост и среќа се скапоцени. Ако човек не обстанува, ниту радоста, ниту среќата не му се достапни. Да се обидуваш да обстанеш во хаотично, нечесно и општо земено неморално општество е тешко. Секој човек или група тежнеат во животот да доживеат колку е можно повеќе задоволство, а помалку болка. Лошите постапки на оние околу вас може да бидат закана за вашиот обстанок. Вашата среќа може да се претвори во трагедија и тага поради нечесноста и лошите постапки на другите. Сигурен сум дека можете да се сетите на примери кога тоа се случило. Таквите грешки го намалуваат обстанокот и ја нарушуваат среќата. Вие сте им важни на другите луѓе. И тие ве слушаат. Вие можете да влијаете на другите. Среќата или несреќата на оние кои ги познавате е важна за вас. Користејќи оваа книга, можете без многу тешкоти да им помогнете да обстанат и да водат посреќен живот. Иако никој не може да им гарантира среќа на другите луѓе, нивните изгледи за обстанок и среќа може да се подобрат. А со тоа ќе се зголемат и вашите изгледи за обстанок и среќа. Во ваша моќ е да го посочите патот кон побезопасен и посреќен живот.